Седи удобно во Сухасана, Ваџрасана или Ардха Падмасана. Хрбетот е исправен, градите отворени, рамената опуштени. Ако телото се заморува, седни на перниче или блок. Затвори ги очите. Постави ги дланките на колената. Неколку природни вдишувања, без контрола. Сега почнуваме. Нежно спои ги горните и долните заби. Усните се малку раздвоени. Вдиши полека преку забите. Слушни го тивкиот звук на воздухот. Почувствувај ја свежината. Затвори ја устата. Издиши бавно низ носот. Ова е еден циклус. Продолжи со истото темпо. Бавно, рамномерно. Лицето е опуштено. Вилицата не е стегната. Јазикот мирува зад забите. Ако се појави сувост во устата, прекини и проголтај. Практикувај 5 до 10 циклуси. Со секој циклус телото се разладува. Умот станува помирен. Кога ќе завршиш, затвори ја устата. Диши нормално низ носот. Остани во тишина неколку моменти. Почувствувај ја свежината во телото. Почувствувај ја стабилноста во умот. Кратки насоки. Ситкари пранајама се практикува во топло време или кога има внатрешна топлина. Не се практикува во ладно време, со настинка или чувствителни заби. Оваа техника не се забрзува. Смирувањето доаѓа од тивкото темпо.